Најпрвин да се претставам, јас сум Милорад Трајковски, полицаец во ПСЗ БПС Куманово, дел од увидна екипа за сообраќајни незгоди со работен стаж во МВР од 10 години. Сакам да се заблагодарам на градоначалникот и на Советот на општина Куманово за ова денешно признание, кое сигурно ќе значи мотив и во иднина во континуитет да ги извршувам работните задачи како и до сега, а секако и да се надоградувам во професијата. Сакам да се заблагодарам и на раководниот кадар во СВР Куманово, што ја препознаа мојата напорна работа, која ми дава мотив и понатаму да продолжам да работам и да се усовршувам. Да, значи, Safe City секако придонесува во безбедноста на патниот сообраќај. Исто така морам да ги пофалам и колегите и тимот со кој што работам, дека без нив мојата работа не би била успешно завршена. Колегите кои работат на терен секојдневно со нивното присуство придонесуваат со контрола на сообраќајот во намалување на ризикот од сообраќајни незгоди, како и со зголемените акциски контроли, исто така се намалува ризикот од сообраќајни незгоди. Да, на возачите би сакал да апелирам да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено брзината на движење, да се воздржат од употреба на алкохол и од други дејствија кои се непрописни во сообраќајот. Значи, би апелирал младите да се вклучат и да се пријават на сите јавни огласи кои ги има во Министерството за внатрешни работи, бидејќи ситуацијата од технички аспект и од кадровски секогаш, секојдневно се подобрува. Најтешкиот, за жал, се сообраќајните незгоди. Има полесни, потешки сообраќајни незгоди, но секако најтешки се оние кои со фатални последици, кои секако имаат психолошко влијание како и на јавноста, така и на нас што директно сме вклучени во нив. Значи, остануваат трајно врежени во нашата меморија.